употребувам доста и уметност во моите часови, иако предавам англиски, сакам да бидат моите часови креативни, да имаме активности надвор од наставата. Мојата цел е да работам на место каде што ми е пред се мене убаво и сакам да донесам позитивна атмосфера и кај моите колеги и кај моите ученици. Затоа ги изработувам и плюс се поврзани со нашите едукативни часови, можеме да покажуваме бои, броеви, да ги поврзиме со наставата. А кога го гледаат мојот пример учениците и тие потоа пробуваат нешто да остават тука, да не го гледаат ова само како училиште, туку како свој дом, да можат нешто плус и тие да направат за местото каде што живеат, работат или учат. Целта беше да се промовира, да се зачува нашиот јазик, да се вреднува, да се спомене ликот и делото на нашите творци и на тој начин да се остане еден, да се остави еден белек на зидовите мурали со кои што ќе ги подсетиме и идните генерации за што треба сите помалку да допринесеме. Со моја поттик ги предизвикав и учениците и други колеги и соработници кои што заедно учествуваа на овој проект. И мислам дека сите треба да тргнеме од тоа да оставиме нешто позади нас, светот да биде едно поубаво место за живење. Да го заживееме ова место, да го мотивираме малку да размислува поголемо надворот сликата на едно мало градче. Секој нека твори, би рекла, или да се изразува во својата работа најдобро што може, затоа што кога сите би си ја сакале работат и би ја работеле со страст, тогаш секако дека ќе имаме убаво место за живење.